Berovo za novogodišnjice praznici ke биде преполно со гости. И овој продолжен викенд во туристичко Берово се бара место повеќе, а сите капацитети по хотелите и викенд куќите на Беровско езеро се исполнети уште пред еден месец. Најбројни се гостите од соседна Бугарија. Сите целокупниот капацитет на хотел Манастир е распродаден. И во моментов ги привршуваме последните подготовки за да можеме да ги пречекаме гостите кои претежно се со два полупансионски аранжмани и кои 80% ни доаѓаат од Република Бугарија. За новогодишната ноќ во Берово се нудат и целовечерни забави по познатите кафулиња низ градот. Очекуваме доста гости во Берово, иако е малце ладно. Значи очекуваме да има туристи како и секоја година. Берово ќе биде за некој време доста атрактивна дестинација. Подготовките се при крај. Ја исполнивме бројката, очекуваме луда забава, луда ноќ. Пази интересираноста е слична како ланската. Ќе имаме гости од Бугарија и општо така низ цела Македонија. Се е завршено, места има слободни уште, цената е 1300 денара со неограничено пиење и така по слава да може да почне. Слична нова година, многу причети да не се иселува младите. Дел од Беровци сепак новата година ќе ја дочекаат на плоштадот каде ќе ги забавува локален бенд, а ќе се делат и топли пијалоци, но по возрастните новата година ќе ја дочекаат како и лани дома. Новата година на плоштадот Димитар Беровски Берово со другарите и другарките. Мокам да нема истата еуфорија, славме по кафаните, по кафиките излегувавме. Не е истата еуфорија, луѓето нема толку пари. Нова за 2018 најверојатно со друштво во некој локалните кафичи во Берово. Во домашен амбиент. Така. Па мислам дека еуфоријата полека спласнува со текот на годините. А причината можда малце финансиска криза вамо таму. Нешто. Бугарските гости оваа година ќе го окупираат Делчево. Овде сите сместувачки капацитети и угостителски објекти се исполнети до 90% од гости од нашиот источен сосед. Домаќините и за овој дочек на новата година ќе седат дома, но сите се со една мисла, наредната 2018-та да биде посреќна и поберитетна. Желбата ни е да се оправи државата, парламентот да преземе некои мерки, да ни дава повеќе пари за да живееме, оти многу лошо живееме.